Денеска дел од градоначалниците, но во име на цел југоисточен регион, сме овде со цел да ги повториме нашите барања кои неколку пати ги промовиравме и во јавноста и ги доставивме до Владата на Република Македонија, а тоа се како прво да се произнесе Владата на Република Македонија во однос на доделените концесии за рудниците и второ, нашето барање за итна средба со претседателот на владата, господинот Зоран Заев. Принудени сме на ваков начин пред влада со јавно барање за средба, бидејќи Владата на Република Македонија досега не се одзва на нашите барања. Немаме добиено никаков одговор по однос на заклучокот кој како регион го доставивме до влада од 15 јуни, со кој баравме да се произнесе владата, и барањето за итна средба со претседателот на владата од 29 јуни. Единствен одговор што го имаме добиено е од Генералниот секретаријат на Владата на Република Македонија на 30 јуни, во кој тие наведуваат дека нашето барање е препратено до надлежните институции, Министерството за економија и Министерството за животна средина, и дека во најбрз срок ќе се произнесат. Потребна е брза реакција од страна на Владата на Република Македонија. Потребно, сметаме дека е потребно да се вклучи во ова важно прашање за граѓаните од југоистокот, да се вклучи и да не стои настрана од овие процеси кои се случуваат во нашиот регион. Сметаме дека најитно, во најмала мера е потребно да се одржи еден состанок заедно со сите градоначалници од југоисточниот регион, со претседателот на владата, на кој би биле присутни и вицепремиерот за економски прашања, и министерот за економија, и министерот за животна средина и просторно планирање, бидејќи сметаме дека тие се, односно се надлежни институции за водењето на постапката за доделување на концесии за експлоатација на рудници, меѓутоа и надлежни институции за доделување на договори за концесија за експлоатација. Веруваме дека владата, иако прилично нова, но веруваме дека ќе успее да одговори на овие наши барања, бидејќи граѓаните од нас, а и пред се и од владата, очекуваат одговори. Граѓаните во нашите општини се загрижени и бараат одговори. Се загрижени во однос на тоа дали рудниците ќе загадуваат и бараат одговори, и ние бараме одговори дали Владата на Република Македонија ќе продолжи, односно ќе дозволи градба на рудници или рудниците во југоисточниот регион ќе бидат стопирани. Сметаме дека денес сме во Скопје дел од градоначалниците, очекуваме одговор, се надеваме на прием кај претседателот на Владата на Република Македонија. Се надеваме дека тој прием и ќе се одважи и денес ќе ни биде усвоено ова наше барање со цел да поразговараме, да донесеме соодветни заклучоци и да дадеме одговори на нашите граѓани.